сите доктори, програмери, банкери и така натаму и така натаму. Имаме 17 тимови. Секој тим мора да има најмалку едно момче или најмалку едно девојче, значи мора да биде мешан. Супер дружба е, одлично расположение. Деловната зеница сака да се дружи, сака да спортува, желна е за спорт и рекреација. Ова е еден од пубавите настани што се организираат овде. И, тука сме на штафетна трка, два пати, односно 4 пати по 2 километри. Може да се види дека има одлична енергија, учествуваат голем број на фирми и организации. Има одлична позитивна енергија меѓу учесниците, но и меѓу тие што се дојдени да гледаат. Супер, одлично е. Трката беше напорна доста. Прекрасно да се спортува, да се гради тимски дух и така.